Сега, согласно правните прописи кои што регулираат организацијата на Собранието, очекуваме претседателот на Собранието да ја достави согласно деловникот до сите пратеници, а потоа ние, како што наведуваме во самиот поднесок, согласни сме било кој пратеник или било која пратеничка група да ја процесира оваа наша иницијатива. Инаку, околу причините, сакам да истакнам дека за Македонија тоа се суштествени, но генерално гледано и пошироко, сметаме дека НАТО е една фашистичка организација која што еве гледаме преку нивните официјални претставници секој ден, посебно преку нивниот секретар за одбрана. Гледаме од самото однесување веќе не мислат на ништо друго освен на методите на повторно војување, а тоа војување, бидејќи се работи за голема сила, може да има трагични последици за целото човештво. Посебно за нас, што е за Македонија побитно, гледаме се работи за една геноцидна организација која што сака да го промени името, идентитетот и целосно да не обезличи како Македонија и како македонци. Затоа ние сметаме дека нема потреба од членство на Македонија во оваа организација, бидејќи својата иднина Македонија како држава единствено треба да ја гледа во членството во Евроазиската економска унија и стратешко партнерство со Русија, бидејќи тука не треба посебно се кажува какви врски не врзуваат со Русија од национални, културни, религиозни, така да, со еден збор кажано, ние сметаме дека пратениците ќе бидат на висината на задачата, посебно апелирам до македонските пратеници од ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, да бидат на висината на задачата, да водат сметка за интересите на Македонија и на македонците и да ја прифатат оваа иницијатива. Само уште да кажам дека доволно е просто мнозинство во собранието од вкупниот број пратеници за да биде оваа иницијатива да влезе во процедура и да биде усвоена. И на крај сакам посебно да апелирам до претседателот Талат Џафери да не мисли да го повтори она што го направи со нашиот закон за амнестија, кога заради негова лична суета и нервоза, бидејќи како што може да видите и во оваа иницијатива, доле имаме една фуснота во која кажуваме дека Талат Џафери не го признаваме за претседател на собранието, се до уставна оценка на неговиот избор од страна на Уставниот суд на Македонија. Така да го предупредуваме да не постапи исто како што нашата иницијатива за предлог закон за амнестија на бранителите, кога поред негова лична суета не сакаше да ја прими нашата иницијатива, на три пати ни ја враќаше само поради таа фуснота, заради негова лична реакција. А согласно прописите во собранието, личната нервоза и суетата на било кој функционер не е причина да не се почитува деловникот и уставот. Оттука, значи, ќе повторам, сметаме дека собранието, посебно македонските пратеници од ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, ќе бидат на висина за задачата и мислат добро на Македонија и со оваа иницијатива, доколку се усвои, не е претерано ако кажам дека го обезбедуваме опстанокот на Македонија и македонците. НАТО сака да искористи македонскиот народ како топовско месо во светската војна. Затоа и според справките на Пентагон, по светската војна тие замислуваат да останат само 4% од жителите, од населението на земјата. Така што со еден збор, САД се спремни да војуват со Русија до последниот европеец и со Кина до последниот азијатец.